Фабриката Дрекслер Мајер од Германија во 2013-та отвори нова фабрика во Кавадарци. Инвестиција вредна 35 милиони евра. Бројот на вработени во новата фабрика изнесува 2000 лица, а во текот на 2014-та година дополнително ќе бидат вработени уште 2800 лица. Отварањето на оваа фабрика значеше вработување за 2000 лица, не само од Кавадарци, туку и од околните градови, Неготино, Велес и Демир Капија. Оттука изградбата на оваа фабрика има големо значење за подобрување на бизнис климата во целиот регион. Фактот што во текот на 2014 година оваа фабрика дополнително ќе вработи уште 2800 лица, најдобро зборува за квалитетот на работната сила кој го нуди овој дел од Македонија. Моите искрени очекувања се дека позитивните искуства на оваа инвестиција ќе придонесе за отварање на нови фабрики со странски и домашен капитал во овој регион. Само преку странските инвестиции во текот на 2013-та година се најавени вкупно 11.800 нови работни места. Со привлекувањето на странски инвестиции и другите активни политики за отворање на нови работни места кои ги спроведува владата, од 2006-та година до денес отворени се вкупно 107.672 нови работни места, со што стапката на невработеност од 38% во 2006-та се намали на 28,7% во 2013-та година. Продолжуваме понатаму. Делата продолжуваат.